Мерката зелена нафта која беше предизборно ветување на СДСМ уште пред 4 години, повторно се најде на тацна во новиот пакет мерки на власта. Кога се кроеше буџетот годинава, зелената нафта беше редовно најавена дека за 50% ќе ги покрие трошоците на земјоделците. За сега истата да ја рекламираат како антикризна мерка. Од Националната федерација на фармери се револтирани зашто мерката зелена нафта стои во третиот пакет како антикризна, иако се работи за редовно најавена уште лани. Вела дека не било фер власта да си игра со родот на земјоделците. Таа мерка веќе е предвидена во програмата, да. И согласно законот ги следува земјоделците, нели, за зелената нафта, бидејќи минатата година почна таа мерка. Оваа година треба 50, само ние предлагаме што побрзо да се почне да се дава. Зелената нафта уште од кога е најавена се реализираше со задоснување и половично реагираат земјоделците. Вела дека процедурите биле многу сложени, па затоа добар дел од земјоделците биле разочарани дека искористеността била слаба. Сето не ставаме ние житото во амбар, не може да се каже ништо. Прогнозите се во земјоделието не се добри. А што се однесува до другите гренки, сточарството, знаете дека не беше добро, овесуваре јагнето, и тука треба исто Министерството да размислува како да се надокнаве таа разлика. Мора да има дополнителна помош, ако сакаме да го зачуваме овчарството во Македонија. Значи, урки видат уште потешка ситуација. Лошото состојба, здравствено состојба, да речеме, во Македонија. Гренарските производи, кои беа наменети за извоз, голем дел од нив имаат проблеми со извоз. Министерот за земјоделство рече дека мерката не била за да се подкупат земјоделците, туку за да им се помогне, иако според анализите незиното имплементирање во пракса одеше многу тешко. Разликата е токму да минатиот пат имавме 30% субвенционирана зелена нафта. Овој пат веќе, иако законот дозволува до 50%, тоа го направивме веднаш, токму од тие причини дека, имајќи ги нум и другите антикризни мерки, е навистина неопходно во овој момент за да на земјоделците во оваа сезона која што е пред нас, за да им се овозможи поевтина нафта, односно по конкурентно производство на крај, нели по конкурентен производ. И додека земјоделците негодуваат, голем дел од оние што се регистрирани според законот за пијом воопшто не можеле да аплицираат, побарале да поднесат барања посебно од другите, но засега освен најави дека ќе се разгледаат нивните барања, конкретно нема ништо ново освен само најава дека ќе било подобро.